очекувам професионално да си ја завршат работата и да ни водат сметка дали станува збор за некое звучно име и презиме или пак за некој друг. Јасно е и сосема се согласувам со револтот во јавноста, кога ќе слушна дека има поинаков третман спрема некој што е позната јавна личност и тоа не е не секогаш политичар, туку и од бизнес секторот, кога има поинаков третман во да речеме во обвинителските во судските случаи визави некој во наводници обичен граѓанин што за многу полесно дело има поинаков пристап. Силно ги поддржувам напорите на сите честни, одговорни и професионални луѓе да се завршат професионално работата и да најдеме систем и механизам како тој оној мал дел што практички ја дава генералната слика за корумпираноста на нашето општество да го минимизираат.